СДСМ денес поднесе кривична против полициски службеници и Манасиевски за одавање на службени тајни, изјави генералниот секретар на партијата Александар Саша Димитриевиќ. Филипче и СДС не можат ни да заличат на сериозна опозиција. Очигледно, негова специјалност се само ексклузивните одмори и ширењето лаги и паника кај граѓаните, обвинија денес од ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ОКГ на пресконференција објави доверливи податоци од документи од полициската станица Струмица. Документи и податоци до кои немаат право на пристап и кои се водени како службена тајна. СДСМ денеска поднесува кривична пријава до Основното јавно обвинителство и до Обвинителството за гонење организиран криминал. Прво, против полициски службеници во СВР Струмица за повеќе дела. Кривична пријава и против Валентин Манасиевски од ВМРО-ОКГ за злоупотреба на лични податоци, бидејќи без никаков законски основ јавно презентираше и соопшти податоци од казнена евиденција преку средства за јавно информирање. СДС и актуелното раководство никако да почнат барем малку да личат како сериозна опозиција. Претседателот на СДС Венко Филипче е заедно на Егеот со својот другар Зоран Заев, но влијае на оние кои ги остави тука, односно им дава насоки за ширење на дезинформации. Овој пат дезинформациите и лагите се од огромни размери, односно создадоа паника кај граѓаните на Скопје. Со последната лага дека водата во Скопје е небезбедна, Филипче и актуелното раководство на СДС си поиграа дури и со здравјето на граѓаните. Надлежните институции веднаш реагираа, ја демантираа веста со факти, а Министерството за внатрешни работи започна истрага кој е креаторот на хаосот и паниката. Институциите се на потек за расчистување на случајот. За разлика од актуелната власт предводена од ВМРО-ДПМНЕ, која се грижи за граѓаните од секој аспект, СДС на Заев и Филипче очигледно е дека прават само штети.